Штип има своја мистерија која трае се децени. Објаснување за неа има многу, но секогаш кога се зборува за неа, дополнувања, сознание и нови податоци за приказната има секогаш. Станува збор за куќите на духовите во Штип, кое што се наоѓа на улицата Витепо Пјорданова, изградена пред повеќе од 40-ти на години. Од тогаш ова место е мистично за сите, а тези теории објаснувања за она што се случува во и околу неа, секогаш има нови. Вампирска куќа е викат. Абе, мажо ми беше устранство и јас една вечер забавно болеше излезена джамо и нали, за боболка еден два сато и тука на кјошто како еден човек со брада стоеше. И јас се исплаши и бега си унатри. Па под зрно, па човек. И после една вечер па деси се слушам ху, баба, ху, три пати викнат. И па се исплаши и бега му натроти сама. А тука кириджи и седеја, војни лица, а бе вика на кеска, не намажу ми расправат, не се спие на кеска, вика. Запалам струјето, нема ништо, гаса ми, вика, човеци ова, стакла пука, се. И така сега колко е точно, нели? Не знаем. А имам видено. На кошето горе, човек у бела брада, остоја. Те, ја лично го виде тоа. Сега колко е точно, а тоа викам ти, три пати, ху, баба, како хор. Собрани некои луѓи, после имаш тука една комшика Ромка и прашувам, викам, Бог да е просто мрена Балмаро, викам, шо, значи тоа хубаво, вика, о, татко, викам, така и така, викам, беше ми се, вика, има, вика, постоја. За овие тврдења има и сведоци и епилог за наводните драматични духовни игри, пораки, страбови и надреални сили. А тука на еден комшија, комшика детто, одило си касното, около 12 сато на кај дом, излезели му три козички. И он викал пъце, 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 и вика одам натака, он и како одам, вика одне му увеги, вика. Ова е како ваковско место тук, сите кути. Та, тука тия. Вела дека е некоја предходно било свето муслиманско место? Да, па многу изкопа, кои купа тука, коски извадија, пушки, стари, и вакути, и та, тамо. И така да ја... Тоа е. Многу коски, многу пушки, искара. Ваковско место и просто тука тева Ромката што ти викам, па сини тука молчал на едно место и оградисал. И оно тука, како теки и мало, те на Вакута ти дека е, теки и мало и отишла палила свеки и молила се, он и довала, не знам шо и леко пуштило го да. Крунски аргумент за играта на духовите во оваа куќа и ново место е фактот што секое минување покрај него за многу мина е стресно. Ја вртат главата, минуваат што побругу, но и се подсетуваат дека таму ништо добро не се случува. Од изградбата на оваа куќа, па речиси досега, кога веќе престојуваат студенти од Турција, речиси да немало никаго. Се обидувале собственици, постанари и изнемувачи на простор да живеат и работат, но нив секогаш за многу кратко време злите духови експресно ги истерувале оттаму. Им доаѓале на сон, не им давале да спијат, а бизнисот не им удел. А пречекорувањето на прагот за секого се испоставило дека е клетва. Последниот собственик на оваа куќа почина пред извесно време и повторно за неа никој не сака да слушне, иако тој не почина во куќата плашејки се од духовите кои го преколнувале и му се заканувале што токму на ова место куќата е изградена. Но, што моментално се случува во куќата на духовите? Па сега има деца од дека се тиот. Турци ли се, не знам дека се. Они седат до нокеска на тарасите, вика, црка, то не дур. Не знае бе. Има ли уште такви паранормални појави? Сега, за сега не. Чим турци живеат, нема. А наши кои живеат, тога не знам што е работа. А на ни не. Целата вистина и мистеријата околу оваа куќа не започнува со изградбата на куќата, туку токму со местото за кое што и најстарите знаат дека е муслиманско свето место. Затоа и духовите за кои што сведочат дека се во оваа куќа, го чуваат ова место од сите живи луѓе кои што живееле овде.